Две втори и едно трето место за членовите на клубот Лидер од Виница на интернационалниот кикбокс турнир Трофеј Белград, што се одржа во Србија. Во конкуренција од 500 учесници од 6 земји, виничките кикбоксери освоија високи места. Сребрени медали освоија Иле Леков и Лука Змејковски, а Ненад Синадинов освои бронза. Работат со тренерот Дарко Гоцевски, кој истакна дека е многу задоволен од постигнатите резултати на надпреварувачите од Виница. Ние настапивме со тројца надпреварувачи, Иле Леков, Лука Змејковски, Ненад Синадинов. Остваривме добри резултати. Значи, Иле Леков зеде второ место во дисциплината лоу кик. Имаше една победа со технички нокаут. Лука Змејковски исто така зема второ место. И Ненад Синадинов трето место. Можам да кажам дека сум задоволен со оглед на тоа, бидејќи имаме рестриктивни мерки поради ковид кризата, не ни беше дозволено да вежбаме веќе 3 недели како не вежбаме, но сепак можам да кажам дека сум задоволен од остварениот резултат. Членовите на Лидер интензивно тренираат и се во подготовки со надеж дека здравствената криза ќе дозволи да учествуваат и на други интернационални надпревари. Во наредниот период ќе очекуваме на нас стално ни праќаат, значи покани да се надпреваруваме. Очекуваме да има уште едно државно првенство во кикбокс, потоа очекуваме да бидеме повикани на Balkan Best Fighters во Ниш, Република Србија. Се зависи од ситуацијата што е, инаку за подготовките тренираме моментално, тренираме на отворено, гледаме да одржуваме кондицијата и се надевам дека во наскоро време ќе ни бидат пуштени салите да можеме да правиме уште подобри резултати. Кикбоксерите од Виница постојано редат успеси и се чести освојувачи на златни, сребрени и бронзени медали на државни и меѓународни надпревари.